А сега малку локални вести. Како што јавува Виница Алгемајне Цајтунг, и градот под терасата на виничкиот градоначалник е на нозе во одбрана на унитарноста на Република Македонија. Оттаму со линк ја имаме Слободанка Лешник. Лешник, каква е излезноста? Да, студио, излезеноста е скоро 100%. Можете да приметите дека луѓето денеска масовно се собират и сите патишта водат кон плоштадо у Виница. Уствари, буквално сите патишта, нели, водат кон плоштадо на Виница, да не се лажеме, Виница е многу мал град. До мене има еден човек и он ќе ни каже шо прае тука. Господине, шо тражите вие тука? Како шо тражиме, госпоџо? Па вие сте новинарка, вие треба да знаете појќе од мене. Ние тражиме да се зачува унитарноста на Македонија и да не се менува името. Чекај, вие кажавте дека ќе има многу народ тука, дека се луѓето. Е, па толку е, госпоџо, другите протестираат ваму што се во Палермо, во Наполи, во другите држави што се. Ете ги дечките, дека протестираат и они сега таму идат. Битно е дека ние сме дојдени да ја зачуваме Македонија. И они ако мислат дека туку така, они Шо биде? Шо биде? Виза за Шведска биде, госпоџо. Еј, не ми се верува. Еј, еве превозот биде. Дечко, Шведска, отиде ја, госпоџо. Ај, бон војаж тогај. Мерси, Лешник. Е, така се сака Македонија.